Сега ќе праша да мајде. Почитувани браќа и сестри, се собравме овде од граѓаните од населба Бутел 2. Господине Спасовска, да дозволите овде. Македонија! Еве и денеска поново сме собрани тука да мирно, на еден достоинствен начин го искажеме задоволството, граѓаните да го искажат своето задоволство. Се надевам дека овој глас ќе допре таму кај што е најпотребен. Се надевам и верувам во институциите на Република Македонија, верувам во институцијата Министерство за внатрешни работи, бидејќи досега сите вработени во Министерството покажале и докажале дека се високи професионалци и знаат кога е најпотребно да си ја завршат работата, да ги заштитат граѓаните кои што им е потребна безбедност. Се надевам дека сите гласини, она што се слуша дека повлечена е одлуката, донесено е ново решение и така натаму, се неточни. Ниту јас како градоначалник, ниту некој друг има право да ја повлече таа одлука. Се надевам и верувам во едно мирно разрешување на овој проблем за доброто на граѓаните, на сите граѓани на општина Бутел. Општина Бутел е мултиетничка општина, покажала и докажала како се живее заедно. Се надевам дека овој крст нема да биде символ на разединување, се надевам дека тој поново ќе сватат сите дека треба да биде символ да не обединуваат. Мене ми е жал што многу така работи се испревртеа, многу символи почна на некој начин да ги користат за политички цели. Се надевам дека разумот поново ќе преовлада. Како градоначалник сакам секогаш по една демократски пат, една мирна разрешница да се реши и овој проблем, како што сме имале многу проблеми во овие години, заеднички сме ги решиле заедно со сите наши граѓани кои што живеат на територијата на општина Бутел. Лично верувам дека и овој проблем ќе биде решен на начин на кој што сите посакуваме, јас би рекол сите граѓани во Република Македонија.